Centralni vesti na Kanal 5. Vi blagodaram što ste so nas. Ova se naslovite. Македонија во 85 часовен карантин за Великден. Храмовите од попладне во празни. Утринава мал број верници ги посетија црквите. Бројот на заболените од COVID-19 достигна 1117 лица. Од вчера 36 ново заболени. Тројца починати. Ќе продолжи ли карантинот за Куманово од вторник? Градот бара засилување за болницата и епидемиолошката служба. Инспекторатот со вонреден надзор. Димитриевски тврди, ги почитувал заштитните протоколи. Американската компанија Albot доби дозвола од Американската агенција за лекови за масовно производство на брз тест за COVID-19. И превозниците против покачување на акцизата. Бектеши вели има економска оправданост. Макрон ја критикува Европската унија. Donc, nous sommes à un moment de vérité. 36 нови случаи на коронавирусот во земјава, со што вкупната бројка достигна 1117. Изминатото деноноќе починале два пациента, а денеска во евиденцијата е регистриран уште еден смртен случај на пациент од Струшко Лабуништа. Денеска се регистрирани вкупно 18 оздравени пациенти. Две пациентки од клиниката за инфективни болести неа издржаа битката против коронавирусот. 85 годишна од Куманово и 77 годишна пациентка од Крушево. Битката неа издржа ниту пациент од Лабуништа Струга, кој имал хирушка интервенција во Филип II, а бил ковид позитивен. Пациентот починал пред три дена, зашто неговиот матичен лекар денеска го информирал Институтот за јавно здравје. Во изминатите 24 часа се потврдени 36 нови случаи на COVID-19. По градови: Скопје 22, Куманово 4, Прилеп 3, Струга 3, Велес 3, Битола 1. Денеска се регистрирано вкупно 18 оздравени пациенти. Од клиниката за инфективни болести заминаа 11 пациенти, двајца од болницата во Дебар, а регистрирани се и 5 оздравени пациенти, кои се лекуваа во домашни условија, по кои два контролни теста се негативни на коронавирусот. Со ова, вкупната бројка на диагностицирани пациенти со COVID-19 во Македонија изнесува 1117. Според местото на живење, до сега најмногу се регистрирани. Во Скопје 389, Куманово 310, Прилеп 103 и останатите во Македонија. Во изминатото деноноќе направени се 437 теста. На инфективната клиника во Скопје примени се 5 нови пациенти. Во моментов се хоспитализирани 54. Во 8 септември примени се 7. Од нив еден веднаш е ставен на респиратор. Хоспитализирани се 37 пациенти, од кои 10 со потешка клиничка слика. На респираторна машина се приклучени вкупно 7 пациенти. Бебето, родено на гинеколошко-акушерската клиника на 14 април од мајка позитивна на COVID-19, нема коронавирус, сопштија од клиниката. Во вторникот вечерта во ГАК беше породена 28 годишна пациентка, за која вчера стигна позитивен резултат од тестот за COVID-19. Пациентката немаше симптоми на коронавирусот, беше породена спонтано, но затоа што е од Кумановскиот регион, со неа уште од самиот прием на клиниката се постапуваше како со пациентка од ризично подрачје и по сите протоколи беше земен бриз за COVID-19. Бриз од бебето беше земен откако пристигна позитивен резултат за COVID-19 кај неговата мајка, информира од клиниката. Вчера и мајката и бебето биле отпуштени од клиниката во добра здравствена состојба. Ке продолжили карантинот за Куманово од вторник. Градот бара засилување за болницата и епидемиолошката служба. Директорката на Кумановската болница била негативна на тестот, но ке остане во самоизолација, бидејќи била на седницата на кризниот штаб. Инспекторатот врши вонреден надзор, а градоначалникот Димитриевски тврди дека ги почитувал заштитните протоколи. Лука Андреев.
Коронавирусот влезе во домот за стари лица во Куманово. Позитивни се една корисничка и две вработени, а се предпоставува дека се заразиле откако старицата се вратила од болницата каде предходно била хоспитализирана. Од Обштинскиот кризен штаб бараат Куманово од вторник да се стави во двонеделен карантин, а во тој случај излегувањето од дома би се одвивало под строго утврдени услови. Локалните власти апелираат да се прераспредели дополнителен стручен кадар во општата болница, но и да се зајакне епидемиолошката служба. Куманово, каде според информациите како жаришта, се утврдени дури пет институции, регистрира и најголем број на заболени здравствени работници, над 60, а не се исклучува можноста дел од пациентите во општата болница да се префрлат во Скопје. Инаку директорката на Кумановската болница, доктор Снежана Захариева, информира дека ќе остане во самоизолација и покрај негативниот тест, бидејќи присуствувала на седниците на кризниот штаб. Директорката на здравствениот инспекторат пак, Иринка Сотирова Бухова, за Канал 5 одговори дека во моментов се врши вонреден надзор. Прашана дали Кумановскиот кризен штаб и градоначалникот Максим Димитриевски ги почитувале протоколите. Таа додаде дека е многу рано за евентуален исход. Дека се врши увид телефонски ни потврди директорот на Кумановскиот центар за јавно здравје доктор Ариф Лјатифи, кој вели дека инспекторите се во нивните канцеларии. Лјатифи не сакаше да говори за конкретниот случај, но вели дека секое лице што ќе биде тестирано, значи дека постоело во одредена епидемиолошка анкета, а додека не бидат готови резултатите, треба да се изолира. Од друга страна, градоначалникот Димитриевски тврди дека протоколите ги почитувал и никој не му издал решение за самоизолација. Ни беше најавено од страна на теренскиот епидемиолог да се направи повторно скрининг тестирање на сите лица членови кои што присуствуваат на штабот и најголем дел од лицата кои што имаат директен контакт со членови на штабот. Обштинскиот штаб работи согласно сите протоколи кои што се на сила или конкретно во моментов согласно законот за справување со кризи, бидејќи тоа е единствениот пишан акт во делот на протоколите за тестирање, истите се дефинираат од страна на комисијата за заразни болести. Димитриевски се пожали дека многу доцна пристигнале резултатите од тестот, а претходно министерот за здравство Венко Филипче, кој заврши во самоизолација, информира дека воопшто не знал дека градоначалникот се тестирал. Од ВМРО ДПМН е барат итно да се прогласи кризна состојба во Прилеп и Куманово. Владата на СДСМ задоцни со мерките за превенција од коронавирусот. Растот на новите случаи веќе се мери во троцифрени бројки, велат од ВМРО ДПМН. Ситуацијата во овие два града излегува од контрола. Заразен е кризниот штаб во Куманово. Заразени се лекари, а власта не превзема ефикасни мерки. Владеачката партија се заплеткува во меѓусебни кавги и пресметки на сметка на народот. Бараме итно прогласување на кризна состојба во Куманово и Прилеп. За заштита на скоро 200.000 луѓе се работи. Здравијето пред се. Наместо гол популизам, потребни се реални мерки и за здравијето на граѓаните и за економијата. Американската компанија Albot доби дозвола од Американската агенција за лекови за масовно производство на брз тест за COVID-19. Веќе 2 часа откако почна 85-часовниот карантин, кој ќе трае до вторник изутрина. Иако традиционално секоја година за великденските празници, храмовите беа преполни со верници, годинава Великден минува во знакот на вонредната состојба. Овие видео инсерти, кои Канал 5 ги сними пред околу 1 час, ви ја пренесуваат сликата од соборниот храм во Скопје по Пладнево. Препораката на властите за овој Великден е граѓаните да покажат одговорност и да останат дома, без собирање и со строго почитување на заштитните мерки. Сепак, пред Пладнево, мал број верници ја исполнија традицијата и ги посетија црквите. Тамара Стојкова. Велики петок, ден на тишината, постот и молитвата. Православните христијани го одбележуваат најтешкиот ден во очи Великден. Според Библијата, на овој ден Исус Христос бил распнат на крст за да ги искупи гревовите на човештвото.
За годинешниот Велики петок во храмовите го немаше во обичајниот метеж поради кризата со корона, но и покрај препораките, некои верници сепак одлучија утринава да појдат во црква. Десетина верници денес во 9 часот видно нетрпеливо чекаа во ред пред капијата на Скопската црква Света Петка. Забележавме дека растојанието меѓу луѓето се почитуваше и речиси сите носеа маски. На секој ќош од објектот залепени беа листови со порака да се држи дистанца. Присутни беа и неколку мина полицајци кои го надгледуваа храмот. Дел од граѓаните кои ги анкетиравме вела дека немаат друг избор и мора да се прилагодат на невообичаеното празнување на Великден годинава. Денешниот ден ќе го поминеме поларабутно, после ќе празнуваме до вторник са бајле. Ја подготвувате трапезата за Великден? А, секако. Секако, колку што ни дозволуваат можностите, ќе подготвиме се што треба. Што ќе им посакате на верниците во пресрет на Великден, еве за прв пат кој го славиме во време на корона? Јас би порачала на граѓаните, значи да си го празнуваат празникот како секогаш, колку има толку, да веруваат во Господ и секе си биде на место. Ќе одиме да допазариме и така од утре имаме, односно од попланените часови имаме полициски час и ќе присуствуваме сите дома. Молека се подготвува трапезата? Се припремува трапезата и ќе ги следиме препораките од владата. Освен литургиите, во црквите се читаат и извадоци од Евангелијата, во кои се опишуваат последните денови од Исусовите страдања. Верниците палат цвеки за здравје, мир во душата и берикет за своите сакани. Денеска граѓаните се на најстрок пост, без храна и пиење, само на вода. На овој начин тие ја изразуваат тагата за Исусовите маки. Според свештениците, денешниот ден пред се треба да бидеме во тихование, да бидеме со најближните, а доколку имаме замерка кон некого, да си опростиме. Богослужбата беше подготовка нели за изнесувањето на и поставувањето на гробот Христов, а потоа на вечерната богослужба утрово се изнесе плаштаницата и се постави на гробот и обично овој ден доаѓаат луѓето во црква нели за да можат нели да дојдат и да се поклонат при гробот Христов, земајќи учество нели во самата смрт Христова, да можеме да земеме учество и во неговото воскресение. Црковните камбани до прогласувањето на Господовото воскресение не бијат бидејќи тие символизираат радост. За овој ден се поврзани многу обичаи. Ако девојките на Велики петок украдат цвеќе од црквени порти и го стават под перница, ноќта пред Велика сабота ќе го сонат својот иден сопруг. Поради празникот и продолжениот полициски час, денеска по маркетите, пазарите и месарниците на големо се пазаруваше за богатата великденска трапеза. Сончевото време ги намами Скопјани да го наполнат и кеот на Вардар. Иако од вчера на сила е забраната за движење во паркови, шуми, излетнички места и места за рекреација, вклучително и стазите на кеот на Вардар. Игор Манасиевски ја пренесува сликата од главниот град. Во пресрет на продолжениот викенд со ограничување на движењето и во понеделник, граѓаните денеска денот масовно го користат за да се испазарат потребните намирници. Дел од граѓаните купуваат зеленчук, овошје и потребни прехранбени производи за потребите на домот. Големи редици имаше и во месарниците, каде се пазари традиционално јагнешко за празниците, но и доволно месо за скара, која деновиве, кога семејството е на едно место, стана доста популарна, особено за богатата великденска трапеза. Сепак и во вакви гужви на пазарење велат дека внимаваат на растојанието и на сите препораки од здравствените власти. Се почитуваат правилата во почетокот не, меѓутоа што под времето се истекува, населението или потрошувачите се учат на ред, дисциплина, како да се заштитат. Зеленчукови, салати, лукче, кромиче, марува, краставици и месо кој не набавил. Од вчера, од 16 часот, на сила е забраната за движење во паркови и шуми, која важи се до вторник до 5 часот наутро. Оваа забрана го испразни целосно градскиот парк, но иако опфатен со забраната, сепак кејот на Вардар и натаму остана место каде Скопјани го користат за прошетки, раздвижување и одржување на кондиција преку трчање или возење велосипед. Сметаат дека треба да се почитуваат препораките за одржување на социјална дистанца, но дека му е потребно на народот да има каде да се раздвижи на воздух во предпладневните часови кога е убаво времето. Јас сум за движење во парк и во шуми, ама на едно нормално расстојание, бидејќи не е фактот и некој решение дома да ги остатуваат.
Ја мислам дека овде не би требало да покрај Вардар, мислам ова. Тука се стази, ова не би требало да има ограничување тука. Оти така има ограничување пензионерите од 10 до 12 са, па младите после тоа. Целосна забрана за движење има и во паркот Шума Водно. Уште на влезот ќе ве пречека полициска блокада, која е таму веќе еден месец, откако во вечерните часови се собираа скопјани таму. Но денеска полицијата на сите им кажува дека до вторник наутро ниту со возила, ниту пешки не смее да се оди на Водно заради забраната. Водно, омилената дестинација на Скопје, деновиве апсолутно празна заради забраната за движење во паркови и шума. Но од вторник скопјани ќе можат во рамките пред полицискиот час да се движат во парк шумата Водно се до 16 часот. И превозниците против покачување на акцизата. Бектеши вели има економска оправданост. Сите трговци од денеска се должни да обезбедат редарска служба. Во спротивно ќе има глоби. Мерки за предпазливост треба да спроведат и превозниците. Сите маркети и други трговски објекти да воведат редарски служби, дезинфекција на рацете и ознаки за одржување растојание пред касите и другите објекти за време на вонредната состојба. Ваква уредба донесе владата со цел да се воведе ред кај објектите каде има редици за чекање. Министерот за економија Кришник Бектеши информираше дека за непочитување на мерките ќе следат парични казни, а пазарниот инспекторат ќе врши засилени контроли. Доколку не се почитува одредбите од оваа уредба, ќе следуваат и глоби. За малите и микротрговци, кои што нема да воспостават ред и дисциплина, пред нивните објекти е предвидена глоба од 500 до 1000 евра. Додека за средните и големите трговци, кои што нема да ги почитуваат одредбите од ова уредба, со законска сила, предвидена е глоба од 1000 до 2000 евра. Бектеши најави оти во моментов се прават анализи, а во наредниот период ќе следи и третиот пакет економски мерки. Потенцираше дека како представник на партијата ДУИ, останува на ставот дека кратење на платите во јавната администрација не треба да има. Инаку и препораките за јавниот превоз од Министерството за транспорт со владина уредба се преточија во закон. Па така за време на трајање на вонредната состојба, патниците во јавниот превоз мора да седат со задолжително растојание од 2 метри, а во превозното возило најмногу може да има 50% патници од вкупниот број на седишта, не сметајќи го седиштето на возачот, информираа о транспорт. Губернерката на Народната банка Геловска Бежовска потврдува дека денарот останува стабилен. Како што со години наназад е стабилен, така и одсега натаму денарот ќе биде стабилен. Потврда за тоа се и инструментите кои што Централната банка ги има на располагање, доколку е потребно да се употребат во функција на задржување на стабилноста на денарот. Еден од клучните инструменти секако е високото ниво на девизните резерви од околу 3 милиарди евра, што и самото по себе е гаранција за стабилноста на домашната валута, вели гувернерката Ангеловска Бежовска во интервју за Гласот на Америка, а по повод учеството на пролетните средби на ММФ и Светската банка, кој што годинава се одржуваат електронски, соопштија од Народната банка. Американската компанија Albot доби дозвола од Американската агенција за лекови за масовно производство на брз тест за COVID-19. Во исто време и Универзитет во Чикаго истражува лек против коронавирусот. Деталите и во овие вести ги слушаме од Андријана Лазова во живо од својот дом каде се наоѓа во превентивна самоизолација. Андријана, добро вечер и повели. Така, Борче, добро вечер. Компанијата Abbott соопшти дека наскоро ќе започне со испорака на нов тест на крвта на коронавирус кој може да покаже дали некое лице било заразено од вирусот. Тестот вела дека помага да се идентификуваат антитела за борба против болести кај луѓе кои биле заразени, но може да имат благи симптоми или воопшто и да ги немаат, што практично го прави овој тест поразличен од актуелните тестови за кои секако, како што знаеме, е потребен бриз за да се потврди инфекцијата.
Ова компанија е воедно и единствената во светот која има тест за COVID-19, кој што е потврден од американските власти, а наскоро и од Агенцијата за храна и лекови. Пресметките на компанијата вела дека очекуваат да испорачаат речиси 1 милион тестови оваа недела во болниците и лабораториите во Соединетите Американски држави и вкупно 4 милиони тестови во текот на овој месец, додека пак до јуни сметаат дека може да се произведат и до 20 милиони тестови. По-конкретно, овој тест ги идентификува антителата кои телото ги произведува во доцните фази на инфекцијата и може да остане до неколку месеци, па дури неколку години откако лицето ќе оздрави. Според проценките, овој тест би чинал околу 6 долари. Од Соединетите Американски држави доаѓа и уште една вест поврзана со лек против коронавирусот. Иако во светот се уште нема конкретна терапија за лечење од корона, американска студија покажува дека експерименталниот лек Ремдесивир, кој им помага на луѓето заболени од COVID-19 за побрзо оздравување. Светските медиуми ја пренесуваат веста дека дел од пациентите кои го добиле овој лек брзо закрепнале и по неколку денови биле испишани од клиниката. Но како што кажав, се уште се работи за експерименти и како што знаеме досега нема одобрен конкретен лек против коронавирусот. Андријана, ти благодарам за вклучувањето информациите и во централните вести. Францускиот председател Макрон денеска критикуваше Европа околу солидарноста и помошта на земјите погодени од корона кризата. Во меѓувреме пак германската влада соопшти дека епидемијата ја ставила под контрола. C'est ça la réalité. Donc nous sommes à un moment de vérité qui consiste à savoir si l'Union européenne est un projet politique ou un projet de marché. Порача францускиот председател Емануел Макрон. Тој додаде дека Унијата ја гледа како политички проект и дека човечкиот фактор е главен, а загриженоста за солидарноста е основана. Секоја спротивна постапка ќе доведе до победа на популизмот, заклучи Макрон, повикувајќи Европа економски да застане позади погодените земји. COVID-19 пандемијата најголеми удари зададе на Западот. Европа и Америка досега претрпеа најголем број на жртви, а далеку се предостатокот од светот и по број на заразени. Иако најдобро справување со кризата се очекуваше токму нив како светски развиени центри, но напротив одредени здравствени системи дојдоа до тотален крах. Добра вест пристигна од германската влада која соопшти дека ширењето на коронавирусот е ставено под контрола благодарејќи им на рестриктивните мерки, информираше министерот за здравство Јенс Шпан. Можеме да кажеме дека работите се одвиваат успешно. Успеавме да го спречиме динамичниот пораст на новозаразени и сега тоа е линеарен. Бројот на нови случаи е сега под контрола. Многу е важно и охрабрувачки дека од 12 април навака повеќе луѓе заздравеле отколку што заболеле од вирусот. Во последните 24 часа во Германија има околу 3400 новозаразени, а вкупната бројка изнесува приближно 140.000, од кои повеќе од половина заздравиле. Починати во земјата има околу 3860 пациенти, од кои околу 300 се нови. Поради релативно успешното справување на земјата со вирусот, канцеларката Меркел најави постепено леснување на ограничувањата. Сад во последното денонокие потврди 33.000 новозаразени лица, а како последица на вирусот за 24 часа забележаа 2400 жртви. Во земјата од почетокот на пандемијата се регистрирани 670.000 заразени, а смртниот биланс изнесува 32.000. Нови податоци доаѓаат од Кина за бројот на починати. Градските власти во Вухан, епицентарот на пандемијата, објавија нови 325 починати случаи, со што бројката изнесува 50.000. Тие нагласија дека податоците се ревидирани и станува збор за луѓе кои починале во своите домови. Кина неколку пати беше критикувана од страна на светските лидери кои обвинуваа дека земјата го прикрива бројот на заразени и починати. Се враќаме повторно на домашно тло. Во вестите на Канал 5 гостин е поранешниот министер за здравство Никола Тодоров. За поранешниот министер, мерките што се преземени против коронавирусот се добри и се донесени од експерти во својата област. Ова е една нова ситуација за сите нас. Практично се промени светот во кој што живееме. Се надевам и искрено верувам дека ова брзо ќе заврши. Но, како што кажав, мораме да се прилагодиме на оваа ситуација и после 4, како и сите други, останувам дома, не знам, седам на компјутер, ќе прочитам некоја книга, ќе изгледам некој филм, чекаш времето да помине. Но се надевам дека ќе помине и ова непријатна ситуација што имаме со вирусот. Од позиција на поранешен министер за здравство, како гледате на мерките кои што се преземаат дома? Меѓу редови ја спомнувате и Германија како добар пример.
Да, мерките кои што дома се преземаат, мислам дека се добри. И добро е што здравствените власти кај нас се подпираат на препораките од експертите, особено на експертите од Комисијата за заразни болести. Тоа се експерти кои што имаат долгогодишно искуство и кои што имаат и доста обуки за справување на вакви или слични ситуации. Добро е што се базираат на мерки кои што се преземени, кои што дават позитивни резултати во други држави. И overall, значи целосно гледам дека мерките даваат добар ефект. Да, ја споменав Германија, затоа што Германија има голем број на заразени, но има сериозно помал број на смртни случаи од некои други земји. И затоа кажав дека сметам дека германците знаат нешто повеќе и покажаа нешто повеќе и затоа мислам дека треба да се следат. Денес ке бидеше и малце понатаму, ако се направи една анализа на скандинавските земји, Шведска, например, не презима многу рестриктивни мерки, за разлика од другите, Норвешка, Данска, Финска, кои што преземаат по-рестриктивни мерки. Ако видиме резултатите, ќе видиме дека Шведска има сериозно поголем број на смртни случаи на 1 милион жители од страна на, во однос на Норвешка, Данска и Финска, кои што преземаат мерки. Така да, сметам дека мерки треба да се преземат, точно е, понекогаш тие мерки се ригорозни, не нервираат понекогаш, така, но сепак, треба да сме свесни за ситуацијата и состојбата во која што се наоѓа светот, не државата, треба да издржиме, да помине целата оваа работа. Јас верувам дека пикот ќе го достигнеме во наредните денови, можеби недели. Добро е што пикот се разлече, кривата се разлече, така да не ни се преоптоварени болниците и се овозможи здравствениот систем да функционира колку толку нормално во една ваква кризна ситуација. Па очекувам по резултат на тоа по достигнувањето на пикот да почне ситуацијата да се става во нормала и во наредни 20 дена сам дека по полека ќе се стави во нормална ситуација и кај нас. Има едно јавно мнение апропо состојбата со празнувањето на големиот христијански празник, одењето во црква. Предпоставките се дека би можело да се зголеми многу пикот со оглед на тоа дека ќе се честува во црквите. Да, тоа е здравствен ризик и затоа реков дека треба да се почитуваат препораките на здравствените власти, кои што се во правец на тоа да што е можно повеќе да се остане дома и да не се присуствува на јавни собери, на собери каде што има поголем број на луѓе. Токму тоа може да се случи во црквите и на тој начин да се сериозно зголеми бројот, ако не и дуплира бројот на заразени во државата. Тоа многу лош, тоа ќе направи многу лош притисок на здравствениот систем и може на еден начин да извади ситуацијата од контрола. Затоа кажав, мојата препорака е оваа година, знам дека е еден од најголемите верски празници, христијански празници, но оваа година тоа да го тој празник да го испочитуваме и да го одбележиме во домашни услови. И превозниците се против покачување на акцизата, особено што тоа се најавува во време на актуелната корона криза. Зголемувањето на цените на енергенсите ќе доведат до енормно покачување на цените на производите, алармираат од Сдруженијето на превозници Макам Транс. Председателката Билјана Муратовска во телефонски разговор за Канал 5 вели дека ваква мерка може да се спроведе 3 месеци по завршување на кризата, а не сега кога стопанството се бори да го задржи секое работно место. Фактот дека превезуваме стока, која што е намената за лекување, за прехрана, за репроматериали, значи дека учествуваме во целото стопанство, ќе доведе до енормно зголемување и на цените на производите. Што значи веќе ќе можеме да имаме инфлаторна реакција на пазарните цени на производите и ќе представува една мерка која што ќе биде прва на светско ниво дека во услови на криза, пандемија, економска, една држава се бори со зголемување на трошоци за несу намалување на истот. Сепак, побарањето на Стопанската комора да се зголеми акцизата за 2 денари со цел да се наполни буџетот. Министерството за финансии и царината веќе ја подготвуваат уредбата, но овој предлог веќе жестоко се спротивставија другите стопански комори и фармерите. За финансии мерката е оправдана бидејќи цените на горивата драстично паднаа. И министерот за економија Крешник Бектеши во одбрана на финансии, економија ќе го поддржи предлогот, но само доколку кога ќе дојде до зголемување на цените на горивата, акцизата автоматски да се намали. Ако се донесува предлог од страна на Министерството за финансии во влада за зголемување на акцизата, било тоа 2 или 3 денари, ние како Министерство за економија ќе ја поддржиме со механизмот да ако се зголемуваат цените, секако дека и акцизата да се намали.
А за да се спречи понатамошниот пат на цената, организацијата на земјите извознички на нафта ОПЕК одлучи да го намали производството почнувајќи од мај, со што се очекува цените повторно да скокнат нагоре. Акцизата последен пат беше покачена во 2017 година за 3 динари. Тогашниот министер за финансии ја правдаше одлуката дека целта била да се намали употребата на дизел горивата, а со тоа и енормното загадување. Тука крајот на вестите, подсетување дека за околу половина час во 19 часот е најавена пресконференција на министерот за здравство Венко Филипчев, ја следите поживо на Канал 5. Благодарам за вниманието. Пријатна вечер.